Добар ден на сите, или, ако сакате, добро утро на сите. Се наоѓаме во Општинското средно училиште Ацо Русковски во Берово. Овде се одржува еден прекрасен настан, поточно Макинова 2023 година, изложба на иновации, патенти, каде што учествуваат повеќе од 100 учесници од неколку држави на Балканот. Ова е меѓународна изложба која што ја организира Народна техника на Македонија. И овде се представени голем број патенти и пронајдоци на наши млади ученици од повеќе држави: Босна, Црна Гора, Македонија, Србија. Ова е за прв пат оваа изложба да се одржува надвор од Скопје, поточно овде ја имаме честа да се одржува во градот Берово. Ќе трае денес и утре, а утре е предвидено да присуствува и претседателот на Република Македонија Стево Пендаровски. Тука се наоѓаме на штандот на учениците од Основното училиште Дедо Илјо Малешевски. Еве, да поразговараме малце со нив, да ни кажеш како се викаш и со што ќе се представите на Макинова. Јас сум Христијан Каланалески, доаѓам од Општинското основно училиште Дедо Илјо Малешевски. Денес сум дојден со мојот ментор Сузана Гештелска да ја представам мојата макета камион за рециклирање. Овој камион рециклира стари отпадна хартија и ја прави во нова хартија која може пак да се искористи и истовремено ги мети улиците за да имаме почиста околина. Океј. Вие? Јас сум Филип Нончевски, дојден од Основното општинско училиште Дедо Илјо Малешевски. Денес сум овде со мојот ментор Сузана Гешчелска за да го представам мојот проект за заштита на земјоделците и градежниците. Овде имам еден шешир и еден шлем кои го користат земјоделците и градежниците. Внатре ги имам облепено со тенок слој стиропор, кој служи како изолатор. Добро. Тој изолатор за време на летото ќе ги штити и земјоделците и градежниците од штетните сончеви зраци, а за време на зимата од студот. Врз тој тенок стиропор имам ставено и парче текстил кој ги апсорбира потта, потоа да може лесно да се извади, да се испере, па можеби и да се смени. Ако имате некои прашања, повелете. Во ред, доволно. Ајде вие, како се вика? Јанковски, доаѓам од Основното општинско училиште Дедо Илјо Малешевски. Денес заедно со мојот класен раководител и ментор ќе ви се представам со мојот план композитни материјали од градежништво. Во него ќе зборувам за стиропорот, ламинатот, плочките и керамидот. Стиропорот како материјал за изолација, ламинатот како материјал за подлога на под, плочките како материјал за подлога на ѕид и под, големина на плочка и вид, керамида, содржина на материјал и материјал за подлога на покрив. Добро, ви благодариме, поздрав. Тука можеме да видиме многу присутни. Како што можете да видите, еве, тука имаме друг штанд. Добар ден, да ве прашаме нешто, може ли? Од каде ни доаѓате, еве, да ни кажете нешто за вашиот штанд, што е тоа? Доаѓаме од Струмица, ние сме представници од Средното училиште Димитар Влахов и нашите препарати, поточно моите, се за хомеопатски намени. Тие се најчесто за кожни заболувања, како што се екземи, уртикари, акни и слично. Додека имам мои соученици кои што имаат други препарати, имаат домашен порцелан, исто така сапунот медицински јаглен, активен медицински јаглен. И ги имаме самите проекти, имаме изложено хербариуми, што сме ги претходните години изработувале. Имам тинктура од медена пчела, имам тинктура од коприва и имам лосион од сулфур и камилица, а освен тоа имам и алкохолен раствор од сулфур. И сите тие се употребуваат за кожни заболувања. Добро, добро, добро. Дали прв пат сте на Макинова или? Јас лично да, ама моите соученици не. Ќе ни кажете ли нешто, еве, каде сте се натпреварувале, некоја награда, дали сте освоиле? Имам освоено во 2022 година на Народна техника второ место. во областа квалитет и безбедност на храна. Добро, добро. Ви благодариме многу и многу успеси. Еве се движиме тука. Тука се гостите од Босна и од Црна Гора. Pričat ćemo opet? Da. Okej, ajde, na kratko sad idemo u živo. Može. Odakle nam dolazite i da nam kaže šta je to tu šta ste uradili? Ja dolazim iz Skoplja i mi smo uradili GPS lokator za lica sa demencijom. Svi znamo da često oni se, kada izlaze u gradu, oni se izgube i mi ne možemo da ih nađemo. A s našim uredom mi lesno ih pronađemo na našu aplikaciju i s tim spriječimo stradanje njihove porodice i same te ljude koji imaju demenciju i starije osobe. U redu, vrlo inovativno, svaka čast. Hvala vam. Еве тука можете да видите од нашите гости од Црна Гора. Тука се гостите од Босна и Херцеговина. Еве го и знамето. Навистина прекрасен настан. Дојдете и да видите. Добар ден. Може ли да ве прашаме нешто? Од каде ни доаѓате? Еве, што е тоа што го правите вие тука, што го има на вашиот штанд? Доаѓаме од Гостивар и имаме соларен систем на нашето училиште. Така? Соларни, да го објасним системот? Па накратко може. Имаме четири фотоволтаични панели, имаме контролер, четири акумулатори и инвертер. Панелите би произведувале електрична енергија. Потоа произведената електрична енергија најпрво оди до контролерот, кој има една од поважните улоги. Пристигнатата електрична енергија одредува колкав дел од неа ќе оди во штедење до акумулаторите, а колкав дел од неа ќе оди во инвертерот. Електричната енергија која ќе оди до акумулаторите ќе може да се употреби во било која друга ситуација, кога на училиштето ќе му биде потребно. А електричната енергија која ќе оди во инвертерот ќе оди да се преобрази за да може да се употребува за училиштето. Ваквиот систем според нас би опфатил четири училници кои би се наоѓале во училиштето, а исто така би го намалил и CO2 во воздухот за 2,4 проценти на месечно ниво, што за годишно ниво би изнесувало 26,4 намален CO2. Добро, фала ви многу, ви благодарам, навистина иновативно. Браво. Супер, се движиме. Поздрав, се најдобро. Млади и креативни дечки. Кафето ти е готово, дека да ти Дека.